I know you want me, baby. I think I want you too. I think I love you, baby. I think I love you too. I'm here to save you, girl. Come. Тие се главна тема на социјалните мрежи. Провокативните фотографии кои ги објавуваат. Љупка Митрова и Спејко знаат да влезат во очите на јавноста. Камерата на Еден ТВ успеа да ѕирне позади објективот на една од фотосесиите на заљубената двојка. И тоа сѐ за ваше око. Љупка не е многу комплицирана, или ја права косата, или витка на лабаво, и тоа, не сака некои фризури. Ние прв пат соработуваме и мислам дека е многу океј. Baby said you make me sick. Superman ain't saving Spake. Бара црвен кармин, мислам, нејзините фанови тоа го сакаат. Тоа е нејзин, како да кажам, Заштитен знак. Знак, да. Карминов треба дефинитивно да се вика Љупка, тоа го констатиравме. Your man on the road, he doing promo. You said keep our business on the low, low. I'm just tryna get you out the friend zone. 'Cause you look even better than the photos. I can't find your house, send me the info. Driving through the gated residential. Found out I was coming, sent your friends home. Keep on tryna hide it, but your friends know. I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you touch me, now feel me. When I'm fucked up, that's the real me. When I'm fucked up, that's the real me. Yeah. Па ја мислам дека позади сцената е најинтересниот дел од целиот овој проект. Обично тоа што излегува на слика или на видео може да го видат, нели, професионално како испаѓа, а позади сцената е приказната всушност. Значи, има некои моменти што сме ги снимале на некое одредено место и после одреден период кој ќе ги видиме, ќе кажеме: „Е, овде тоа, кога снимавме тоа што ни се случи“, знаеш, имаме и ние некои лапсуси, ето, што ги правиме. Дали Спејко сѐ уште те гледа со истите очи од првиот ден? Е, тоа ќе мора Спејко да го прашате. Ама те прашува тебе? Нормално дека те гледам со исти очи. Знаеш дека од ден на ден сѐ поише те сакам. Нели правевме муавет за тоа? Откривме. Да. Ја Спејко го знам пред он мене да ме запознае, од Велики брат, нели, од учеството, па дури гласав за него, ми беше фаворит и све тоа. Ај, покажи сега пораките да видам. Па, ги немам. И сега му кажувам, сега дојде моите 5 минути дека он треба да ми се одолжи, што јас сум гласала за него. Е, тоа не е тешкиот дел. Па, не знам он како ме пронајде на мојот Инстаграм, ме застреди се. Кој прв пише? Кој прв пише? Па, Спејко прв пише. Леле, леле, ама пред камери. Е, за ова ви зборува. На Инстаграм се запознавме, дефинитивно. Со што го освои Љупка? Значи, Љупка поседува и едното и другото, и физичкиот изглед, и карактерните особини, и тоа е пол погодок. Како беше песничката вчера што ја слушавме, Шахмат. Значи, и шахмат ми направи, така да ме освои буквално и со нејзиниот начин на размислување и всушност така во мојата глава тоа е идеална жена за мене. Па, се поклопуваме у размислувањата, значи, исто не можам да лажам дека физичкиот изглед не ми бил у прв момент, нели, на прв план, но ако го немало тоа што ја го барам карактерно, тоа не би траело, ете, толку долго. Сега има малце стомак, добре. Има толеранција што се однесува до физичкиот изглед. Официјалните фотографии од Љупка и Спејко, ексклузивно за Еден ТВ. Она што можеше да го забележи камерата на Еден ТВ, изгледа сѐ уште постои љубов меѓу младите. Љубов да се напиеш, љубов да се изнагледаш, ако е искрено и од срце, вечно нека трае.